Над 10 милиони денари државата вложува во археолошкиот локалитет Стоби, еден од најзначајните символи на културното наследство во земјава. Министерот за култура и туризам Зоран Љутков најави нови инвестиции и проекти и унапредување на туризмот. Додава дека поддршката за Стоби е континуирана за заштита, конзервација и презентација на овој уникатен археолошки комплекс. Стоби не е само археолошки локалитет, тој е стратешка точка за развој на македонскиот туризам и, се разбира, најмногу за транзитниот туризам. Неговата близина со автопатот Е75 го прави идеална дестинација за илјадници патници. Меѓу клучните проекти е адаптацијата на старата железничка станица кај Стоби во современ центар кој се очекува да биде отворен во септември, а треба да понуди современо искуство за туристите. Близината на автопатот го прави овој локалитет идеална транзитна дестинација на илјадници туристи. Сакаме да ја зголемиме видливоста на Стоби, да привлечеме уште повеќе донации. Знаеме дека на Стоби му е потребна многу конзервација, значи свесни сме за кои потреби ги има овој локалитет, значи последиците од атмосферските влијанија се видливи, знаат да се оштетат објектите и тука сме да помогнеме за тоа. Министерот Љутков вели дека Стоби е препознаен и од меѓународни организации и фондови од САД, Италија и Бугарија. Со новите инвестиции и зголемениот интерес, Стоби сѐ повеќе се позиционира како важна точка на културната и туристичката мапа, а неговата вредност ги надминува границите на нашата држава.